Одлуката на Вселенската патријаршија за примање на Македонската православна црква Охридска архиепископија во канонско единство е еден од поважните настани во нашата најнова историја. Оваа несомнено позитивна вест е на слично рамниште со други достигнувања, како на пример со прогласувањето на независноста на Република Македонија. Она што беше 8 септември 1991 година за граѓаните, тоа е 9 мај 2022 година за верниците на денешната наследничка на древната Охридска архиепископија. Со одлуката на Вселенската патријаршија, нашата црква и нејзините верници станаа рамноправен дел од поредокот на едната света соборна и апостолска црква, како и сите други цркви и верници, а кој е возглавен од страна на Првопрестолната Вселенска патријаршија. Оттаму, краткиот заклучок би бил дека одлуката има несомнено историски оддег, кој е од голема полза за државата, за општеството, за граѓаните, за црквата, за верниците, но и за целата православна екумена.